Откако електромоторите ја презедаа доминацијата во работењето и продажбата, Volvo одлучи дизел моторите да ги исфрли од својата понуда во текот на 2024 година. Оваа одлука се аргументира поради побарувачката на пазарот. Само пред 4 години продажбата на електрични возила беше символична, додека повеќето модели на Volvo продадени во Европа беа со дизел мотори. Денес повеќето купувачи на Volvo бараат електрични возила или погон со приклучен хибрид. Елиминацијата на дизел моторот всушност не е толку големо изненадување и се очекуваше. Volvo веќе планира да стане електричен бренд до 2030 година, а целосно јаглеродно неутрален до 2040 година. Додека полека ги отстранува моделите со мотори со внатрешно согорување, Volvo ги проширува своите електрични понуди. На пазарот доаѓаат EX30 како најмал и најевтин електричен модел, а на почетокот на следната година ќе започне со испораки на најголемиот електричен кросовер, моделот Volvo EX90. До 2026 година Volvo планира да лансира најмалку шест електрични модели, вклучувајќи електрично возило верзија на XC60 и нов миниван EM90.